Советот на Општина Кочани во петокот ја одржа 64-та седница, на која според дневниот ред требаше да бидат разгледани 18 точки. Седницата беше прекината на последните 3 точки, кога требаше да се именуваат нови членови на училишниот одбор во основните училишта Никола Караф, Малина Попиванова и Крсте Петков Мисирков во Оризари. Инаку до прекинувањето на седницата, советниците ги разгледаа и усвоија информациите за чистењето на одводните канали и речните корита во минатата со план за работа во оваа година. Потоа предлог планот за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта во учебната 2013-2014 година, а расправа и по информацијата за безбедноста на водата за пиење во општината. Советниците донесоа урбанистичко-планска документација за вклупување на бесправно изградени објекти, изградени надвор од плански опфат за катастарски општини во неколку населени места во град.